Денес во посета на Општина Василево се нашите спортисти, учесници на државниот надпревар кој се одржа неодамна во Скопје, републички надпревар, односно Олимпијада, на кој можеме слободно да се пофалиме дека нашето училиште Гоце Делчев постигна значителни резултати. Одбојкарскиот тим на училиштето Гоце Делчев го освои третото место на државниот надпревар, а исто така имавме и учесници на атлетските надпревари кои исто така се вратија со освоени медали. Вложувањето на Општината во изминатиот период во спортот, во младите генерации, во инфраструктурните објекти за спортување, вродије со плод. Еве да, веќе имаме и резултат, деца кои спортуваат, и јас се надевам дека во иднина тие ќе представуваат и Општина Василево и пошироко понатаму и ќе бидат надпреварувачи од првата одбојкарска македонска лига. Вложувањето во спортот, исто така ние ќе настојуваме во наредниот период да вклучиме што повеќе деца, бидејќи и ние како општина партиципираме во помагањето на сите училишни клубови кои постојат во нашето училиште и со објекти за да возможиме да самите деца спортуваат, а секако тоа е и благодарение на агилните наставници кои ги имаме овде во училиштето Гоце Делчев за настава по физичко воспитување. Од самиот почеток, значи, од училиштето Гоце Делчев, Општина Василево, успеавме да се пласираме на државно првенство, каде што се издвоивме во 6 најдобри екипи во Република Македонија, а благодарение на тоа Олимписките игри и Државното првенство 2015 година трае 3 дена, каде што успеавме да се пласираме во одбојка на трето место, а со децата од атлетика успеавме во машка конкуренција штафета 4x100 да се пласираме на второ место, што освоивме сребрен медал, а со женските на трета позиција бронза. Како помина дечињата, имаше ли дружење со другите училишта од сите градови од Македонија? Значи, тоа беше еден од најбитните моменти, бидејќи таму децата успеа, значи, да стекнат нови пријателства, нови дружби, кои што траја 3 дена, и благодарение на тоа, бидејќи беа добро прифатени од нашите деца, значи, нема никакви проблеми, тука успешно завршивме и до ден денес, значи, се надаваме и за воедина, ке останат нивните другарувања.